Добро, почитуван министер, иако веќе го најавив овој амандман и овој и оној следниот кој што ќе биде веднаш после амандманот со крос 189, го имате во вашиот список и амандманот крос 191. Ќе забележите дека амандманите се однесуваат за населените места општина Петровец и Зелениково, и тоа барам да се издвојат 140.000 денари за општина Петровец, но и за општина Зелениково. И тоа во општина Петровец за пречистителни станици во населените места Петровец, Огњанци, Средно Коњари, Горно Коњари, Долно Коњари, Катланово и Раженичино, а во општина Зелениково за станица Зелениково, Страхојарица и Орешани и село Зелениково. Иако веќе ми е познат вашиот одговор, сепак верувам дека ова ќе биде дополнителен мотив понатака при концепирањето на средствата на буџетот да се има во предвид да се издвои барем за дел од овие пречистителни станици, за дел од овие општини средства, како што каде навистина централната власт би покажала еден партнерски однос и со моите сожители, со граѓани од општина Петровец и од општина Зелениково, но имам амандмани за општина Илинден. Познат ми е веќе одговорот, го кажавте и претходно, така да во интерес на времето, само ќе замолам, навистина имајте ги во предвид и овие општини, затоа што и тоа како придонесуваат кон развојот, севкупниот развој на Република Македонија. Ви благодарам.